Познати се двојките за бараш натпреварите за влез во Втората фудбалска лига на Македонија, како и неутралните терени на кои тие ќе се одиграат. Така, натпреварот Осогово – Тетакс ќе се игра во Скопје. Вардар Неготино и Новаци ќе играат во Кичево, а Башкими и Влазрими во Тетово. Поедини спортски работници реагираат на жребувањето и особено на изборот на стадионите и градовите во кои ќе се играат нокаут средбите. Првенствено поради нерамномерната оддалеченост на противниците и предноста за навивачките групи. Примерот со Осогово и Тетакс е најспецифичен, бидејќи тетовските фудбалери и навивачи ќе патуваат само 30 километри, а кочанските стотина. Во фудбалските кулоари во шега се вели дека од ФФМ веројатно ги прашале тетовци каде сакаат да играат, пред да го определат Маџари. Карактеристично е што поразениот во баражот ќе има уште една можност да биде второлигаш. Со жрепка ќе се одлучува кои од поразените без игра ќе станат второлигаши, а која екипа ќе има најмалку среќа и ќе остане третолигаш. Но дискутабилно е толку сериозни одлуки да се носат со лотариски игри, односно на среќа. Може да се замисли како се чувствуваат фудбалерите и раководството на една екипа која цело првенство се борела и изборела за првото место, на крај да биде елиминирана со фрлање паричка.